Драги мои сограѓани, струмичанки и струмичани, почитувани граѓани од струмичкиот регион. На само два дена пред предвремените парламентарни избори во Република Македонија, сакам уште еднаш да ви се обратам со отворено срце и душа, онака како што ви се обраќа во сиве овие изминати години. Шест години поред ја има вашата доверба и подршка. Шест години исполнети со многу заеднички предизвици, идеи, стремежи, проекти, залагања, тешкотии, непроспиени ноки, реализации и задоволство. Бевме заедно и во добро, и во лошо. Но најважно од се е дека заеднички извојувавме многу победи за нашата општина. Време е да извојуваме уште една, може би и најзначајната, затоа што тоа би била победа за Република Македонија, а ние сме дел од неа. Нели? Едно е повеќе од сигурно. Татковината и нејзините граѓани заслужуваат многу повеќе од она што го покажува вистината за нашиот актуелен миг. Во годината кога нашава земја ја одбележува 20 годишнината од својата независност, време е сите нејзини граѓани да го дадат најголемиот свој влог за нејзина подобра иднина. Со оглед на тоа дека сите граѓани имаат само по еден живот и истиот не треба да се троши напразно. Тој нивен влог во татковината истовремено ќе значи и собствена инвестиција во собствената иднина и во иднината на нивните деца. Некои работи во нашава Македонија мора конечно да бидат променети. Еднаш за секогаш политиката и политичарите мора да бидат во служба на граѓаните, а не граѓаните во служба на политичките гарнитури. Еднаш за секогаш, економијата на збор мора да биде замената со економија на дело, а земјоделците, работниците и сите останати да бидат горди на она што го работат. Нивното достоинство мора да биде наша обврска, но мора да бидеме и сериозно посветени и на создавање на достоинство кај оние кои бараат собствена екзистенција со собствен труд. Ајде да бидеме сите на број без да ги испраќаме младите на гурбет по белосветските земји. Ајде да бидеме сите свои, а не поделени на наши и ваши. Ајде да создадеме амбиент во кој сите граѓани на оваа земја ќе бидат свои на своето. Ако на 5 јуни сите заедно со вистинскиот избор направиме добро за Македонија, тогаш со право треба повторно сите заедно да очекуваме Македонија да направи многу добра за своите граѓани. Вие заслужувате да бидете европски граѓани со европски стандард и живот според европски вредности и принципи. Затоа шансата што е пред вас не треба да ја пропуштите. Истовремено, во дводецениското постоење на Република Македонија, струмичани за прв пат имаат историска шанса да добијат свој човек во самиот врв на извршната власт во државата. Има ли потреба да кажувам што тоа ќе значи за овој наш регион? Ако општина Струмица во изминативе години бележеше невиден прогрес, без никаква помош од централната власт, тогаш можете ли да замислите каков прогрес ја очекува Струмица и струмичкиот регион, кога Зоран Заев ќе има улогата на човек кој директно ќе одлучува за идните проекти и целосниот економски развој во земјава? Драги мои сограѓани, вие сте на потек. Вие одлучувате за иднината. Вие сте креатори на вашиот живот. Доколку на 5 јуни повторно ми укажете доверба, мене и на мојата партија, бидете сигурни дека повторно ќе знам на вистински начин да ја оправдам таа ваша доверба, како што тоа впрочем го правев и во изминатиот период. Нека овие избори бидат празник за вас. Излезете со крената глава на вашите гласачки места. Игнорирајте ги сите можни притисоци и дајте го вашиот глас за оној кој никогаш не ве изневерил. Бројот 10 лесно се памети. За вас тој број ќе значи подобар живот, а за мене и моите сопартијци, десетката ќе биде како 10-те Божи заповеди. Овој пат заповедите ќе бидат ваши, а наша ќе биде задачата тие заповеди во целост да ги исполниме. Да сте ми живи и здрави.